Мајка ми, поздрав до нејзе, голем поздрав. Толку не е голем фан на овој израз. Не знам зашо, она е, значи, по едукација, по струка е психолог. И толку она не го сака овој израз срце на терен, значи сроче овој идиом, бидејќи мисли дека е толку изводен, да кажам, преискористен, клише, така да нема да го употребам, ќе ми се наљути ако го употребам, али да алудираме на ангажманот секако. Се шалам. На ангажманот на еден играч, да, срце терен, се согласувам и со Ѓоргон, пристапот е во ред, тоа е све окей. И треба да е на највисоко ниво, тоа не треба ни да го дискутираме. Значи, чим дојде на момент да ние калкулираме со пристап, па у било кој сегмент, ти не си ракометар само кога искочиш на терен, ти си ракометар кога тренираш, кога се спремаш за утакмица, кога се спремаш за тренинг, кога пиеш кафе, кога јадеш, ти го претставуваш твојот тим, што и да правиш.